Седма плоча. Зошто се советуваа великите богови? Зошто голема гибел ми готват, пријателе? Чуден беше сонот што го видов. Неговиот крај несреќа предскажува. Орел со бакарни канџи ме зграби и 4 часа на височини ме носеше. Тој ми рече: На земјата долу погледни, како ти изгледа? Погледни го морето, како ти се чини? А земјата како брег беше, а морето вода малечка. И пак 4 часа на височина леташе и рече: На земјата долу погледни, како ти изгледа? Погледни го морето, како ти се чини? А земјата како брег беше, а морето вода малечка. И пак 4 часа на височина леташе и рече: На земјата долу погледни, како ти изгледа? Морето погледни го, како ти се чини? А земјата како градинка беше, а морето рекичка што ја напојува. И пак 4 часа во висина леташе и рече: На земјата долу погледни, како ти изгледа? Морето погледни го, како ти се чини? А земјата беше како брашнена каша, а морето како копанка за вода. Уште 2 часа во висина ме носеше и тогаш ме пушти да паднам. А јас паѓав и лежев на земјата испокршен. Исплашен се разбудив. Гилгамеш зборовите на Енкиду ги чу и погледот му се стемни. Тогаш глас крена и на Енкиду пријателот му рече: Зол дух во своите канџи ќе те зграби. Офлеле, великите богови несреќа ти досудиле. Лежи, зашто челото врело ти е. Легна Енкиду и на него демон еден, злиот дух на треската главата му ја зафати. Како на жив човек на вратата изборува. Врато на градината, порто од кедар, ти ум немаш. 40 часа трчав додека дрвото ти го избрав, додека високиот кедар го здогледав. Од вистинско дрво ти си. 72 лакта твоята висина е и 24 ширината твоја. Од тврди стени столбовите ти се изрежани и убаво е засводен твојот горен лак. Те изгради кнезот на Нипур. Да знаев, о Порто, оти пропаст ќе ми станеш, а оваа убавина моја несреќа, секирата ќе ја кренев и ќе те парчосав. Ќе сплетев плет од прачки. Тогаш Гилгамеш гласно офна и рече: Пријателе мој, со мене бреговите и пустините ги пропатува. Пријателе мој, со мене сите опасности ги подели, сонот се исполни, пријателе мој. Судбината да се запре не може. И на денот, кога сликав сонот виде, сонот судбоносен да се исполнува почна. Болен лежи Енкиду, на постела од килими лежи. Еден ден, втор ден, цврсто бунило го држи. Трет ден, четврти ден, лежи тој и спие. Петти, шести, седми, осми, девети и десети ден лежи Енкиду, и болката голема му станува. 11-тиот и 12-тиот ден во огнот на треската заовка Енкиду. Тој својот пријател го довикува и му спорува: Проклетството ме стигна, пријателе драг. Не ќе умрам како оној што паѓа в бој. Од борбата се плашев, затоа со неславна смрт умирам. Кој в борба падне, среќен е, пријателе. Јас пак умирам во срам.